Со премиерот на Шведска разговарав за билатералните односи помеѓу двете држави, кои што се одлични. Шведска е наш голем поддржувач на патот кон НАТО и Европската Унија и во секоја прилика тие истакнувале една принципиелна позиција во однос на Македонија и биле поддржувач на кој што секогаш сме можеле да сметаме и мислам дека и во иднина така и ќе биде и ќе можеме да сметаме. Генерално, и трговијата и инвестициите од Шведска во Македонија се многу ниски, постои огромен простор, добрата политичка соработка и поддршка што имаме од Шведска да се надогради со подобри економски односи, поголема трговска размена и повеќе инвеститори од Шведска. Инаку разменивме мислења и околу економските состојби во двете држави и воопшто во Европа, но и околу политичките проблеми со кои што ние се соочуваме во однос на прашањето со Грција, во однос на блокадата од Грција што не прави и штетите што ги има Република Македонија од таа блокада, како на политички, уште повеќе на економски план. И размислувањата понатаму да се продолжи да се бара и да се најде некое решение со кое што овој проблем би бил надминат.